ги запознаваме редките болести. Хемофилија, МКБ Д66, Д67. Хемофилија е релативно ретко генетско нарушување кое се јавува поради несоодветно згрчување на крвта. Во случај ткивото да е повредено, оштетено или крвните садови да прснат, крварењето ќе трае подолго од вообичаеното. Продолженото крварење може да предизвика сериозни здравствени проблеми. Најголемиот дел од луѓето кои страдаат од хемофилија се родени со неа. Хемофилијата главно ги напаѓа мажите поради генетското наследство, бидејќи жените главно се носители на гените кои предизвикуваат болести, а во повеќето случаи не покажуваат симптоми. Хемофилија се јавува во 2/3 од случаите кај луѓе чии членови на семејството страдаат од оваа болест. Во останатите случаи постои спонтана генетска мутација, а луѓето дури не се свесни за ова нарушување. Кај повеќето луѓе, хемофилијата се диагностицира во детството, но полесни форми може да се диагностицираат подоцна во животот. Во моментов не постои лек за хемофилија, но постојат методи на лекување кои ги компензираат исчезнатите елементи во крвта. Постојат неколку видови на хемофилија, а две се најчести. Хемофилија А. Хемофилија А или класична хемофилија е генетско нарушување на крвта што предизвикува недостаток на крв за згрчување на крвта, фактор 8. За овој вид на хемофилија има изобилство крварење во меките ткива, мускулите и зглобовите кои носат тежина. Хемофилијата А е најчестиот тип на хемофилија и представува помеѓу 80% и 85% од сите случаи. Се проценува дека ќе погоди еден на секои 5000 до 10000 мажи. Нарушувањето може да биде тешко, умерено или благо, во зависност од нивото на фактор 8 во крвта на заболеното лице. Тешко или умерено, помалку од 1% од нормалното ниво на фактор 8. Умерено, 1 до 5% од нормалното ниво на фактор 8. Благо, помеѓу 5 и 40% од нормалното ниво на фактор 8. Хемофилија А се третира со терапија за компензирање на факторот на коагулација. Се зема како средство за превенција, но исто така може да се преземе колку што е потребно. Хемофилија Б. Хемофилија Б е генетско нарушување на крвта што предизвикува недостаток на протеини за згрчување на крвта. Фактор 9. Хемофилија Б во 1952 година било препознаено како посебно пореметување и почнало да се изучува одвоено од хемофилијата А по првото лице идентификувано со такво нарушување. Првата дијагноза на првото дете на хемофилија Б била на Божик, и ова нарушување е исто така наречено Божикна болест. Хемофилија Б е помалку честа од хемофилија А и влијае на 1 на секои 35 до 50 000 мажи. Нарушувањето може да биде тежок, умерен или благ степен во зависност од нивото на фактор 9 во крвта на заболеното лице, тешко или умерено тешко, помалку од 1% од нормалното ниво на фактор 9. Умерено, 1 до 5% од нормалното ниво на фактор 9. Благо, помеѓу 5 и 40% од нормалното ниво на фактор 9. Тежината на нарушувањето ја диктира употребата на методот на лекување, дали лекот ќе биде препишан како средство за превенција или треба да се зема редовно, или во случај на крварење треба да се зема по потреба. Третманот за хемофилија во денешно време е многу ефикасен. Факторот кој недостасува се инјектира во крвотокот. Крварењето стопира кога доволно фактор ќе дојде до местото на крварење. Крварењата треба да се третираат брзо. Брзото третирање на крварењата доведува до редуцирање на болката, оштетеноста на зглобовите, мускулите и други органи. Ако крварењето се третира брзо, тогаш помалку фактор за коагулација е потребен за стопирање на истото. Со адекватна количина на продукти за третирање и соодветна нега, лицата со хемофилија можат да живеат потполно здрав живот. Без третман, повеќето деца со хемофилија би починале многу мали. Во светот, околу 400.000 лица живеат со хемофилија и само 25% од нив добиваат соодветен третман. Светската федерација за хемофилија се стреми кон намалување на овој јас. Проект ги запознаваме ретките болести. Супер радио. Гордана Лолеска, издружение Живот со предизвици. Стручни соработници: професор доктор Велибор Тасич и доктор Маја Танковска. Наратор: Даниела Спасич. Монтажа: Реджеп Селман. Продукција: Супер радио. Охрид 2019.